Јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје го стави во употреба новото возило наменето за заловување и транспорт на бездомните кучиња од скопските улици. Ова е второ возило на Комунална хигиена што ќе се користи од специјализираната служба за хуман третман и контрола при секојдневните акции за заловување на бездомните кучиња кои ќе се транспортираат во стационарот Вардариште. Инаку, Комунална хигиена од 2007 година го спроведува проектот за хуман третман на бездомните кучиња, програма наречена „Залови, стерилизирај, врати“. Според програмата, кучињата, откако ќе се заловат од службата за хуман третман и контрола, се транспортираат во стационарот Вардариште, каде може да се сместат околу 100 животни во боксовите изградени по европски стандарди. Во стационарот Вардариште има ветеринарна служба што ја проценува здравствената состојба на бездомните кучиња, како и нивната евентуална агресивност, при што здравите единки се подложуваат на третман на стерилизација, се прочистуваат од внатрешни и од надворешни паразити, се вакцинираат од беснило и се задржуваат околу десетина дена. Доколку за тоа време не бидат вдомени, овие животни се враќаат на локацијата од каде што се заловени. Во текот на 2017 година, службата за хуман третман и контрола заловила 1444 кучиња, од кои што 1055 биле медицински третирани, а 159 од овие животни биле вдомени во стационарот Вардариште.